Немам ден и ноќ солзите ми капаат, кога ќе ми речат мамо јаде това, она. Ние немаме тоа да го пренесеме, викам сини еден ден и нашата среќа ќе се насмее Господ кај нас ќе дојде. Низ дупките на оваа жичана ограда тлее страшна социјална приказна на семејството Китановски. Самохрана мајка со 9 деца, од кои најголем дел малолетни, со години без ниту денар за екзистенција. Живеат од хумани граѓани кои им носат храна и облек, а тие се повеќе заглибуваат во очајот, во бездната. Во моментов уште се борат да не останат и без покрив над главата. 5 месеци од кога Васка го изгубила својот сопруг, ги трпи заканите од свекорот кој инсистира, дури и со полиција, да ја напуштат куќата, кој била негова. 6 години су без социјална помош, социјалната помош ми укина Диме Спасов и господинот Штерео. Значи 6 години без никакви приходи и краната што зема од меѓународната кујна, исто и тоа ми го кина. Собратувам секдека неќе ни да слушнат социјалното да ми го вратит. Овие деца гладуваат, трпат, немаат што да јадат, што да пијат. И Васка е болна и чека операција од жолчка, но најмногу ја погодува моментот дека 9-годишниот Дамјан 4 години е без соодветни лекарства за епилепсија. Многу е тешко, многу е она дено што го изгуби мојот сопруг, а многу е тешко и дете со епилепсија 4 години без лекарство да го чуваш, без никакви услови, без никаква финансиска помош. Значи јас апелирам до сите кумани граѓани, до сите институции и до државата, доколку можат. Има подадено документи, стан, требаше господинот Груевски да ми го предели пред 7 години, он го додели на 600 члено семејство, а нашиот стан нигдека. Семејството тоне во долгови. Има долг за струја од 235.000 денари и закани секој ден дека ќе бидат исклучени. И преостана долг имаме. За струјата доаѓа често пати да ми исклучат, со што да ми ја плата? Ај кажете, душа не се дават. Се грижам за овие мои деца. Се благодарам ден и ноќ, се молам на Бога, само здрави прави да се често пати се разболуват. Ја не сум здрава со болеста. Апелирам до државата, до надлежните. Значи, мојот свекор пред месец и пол ми донесе полиција дома. Ме бркати од кујчева. Кујчева била негова. 20 години нема платено данок на имот. Сега ме бркати од кујчева. Каде ја додам? Нека видат, нека превземат државата доколку можат. Плацови, станови за моје синој, да се најдат негде, барем чајре, 6 машки се. Влагата и мувлата од куќата ѕиркаат од сите страни. Неколкуте полускршени кревети не можат да ги соберат сите 12 членови од кои дел се тинејџери. Васка вели дека помош има од двајцата полнолетни синови. Едниот е веќе вработен и ги издржува сите, а другиот 20 годишниот Даниел чека абер од една од фабриките во Бунарџик, каде го викнале на разговор. Тие се најголемата помош за мајката Васка. Перат, готват и се грижат за сите. А со нив е и постарата сестра со 2 мали дечиња. Другите 2 ќерки се омажени и живеат надвор од Скопје. Све не е најопокорно. Како прво немаат кај да спијат, немаат никакви услови за живот. Значи, гледате во каква ситуација живееме. Целото е под влага. Све е мувла, све е моплосано. Деца сакат да јадат, да пијат, гледат другарчината како се носат, какво јадење барат, какво пиење, какво онако се стабилизират, а ја од каде? Најмалите незини деца Дамјан, Петар и Јована љубопитно трчка и ѕиркаа пред нашата камера, желни нешто да ни кажат. Покрај вообичаените детски желби за лаптоп, телевизор, точак, храна, облека, Јована посака и каков било телефон, но и праски. Компјутер, алишта, патики, фудбал, тоа нешто друго храна, ранец кој ми треба за другата година и понатака нешто друго. Не купувам доста со храна, облека, храна, облека и нешто по дома, али шкафови, кревети. А што ќе бидеш кога ќе порастеш? Сакам да видам полицаец. За во школа треба тетрадки. А посебни желби имаш некој? Телефон. Да, каков? Каков бил?
И па Што секогаш најмногу да јадеш? Што ти недостасува од храна? не, како се викаше тоа? Праска. Ни солзите на Васка вришти очеот од немоќта, како изгубената надеж дека институциите ќе им помогнат. Вели доаѓаат, ветуваат пред избори. На зборови добиваме се и се што од политичарите, а најаве уште пред 6 години ја изгубивме и социјалната помош од 2700 денари. Пред 6 години Диме Спасов дојде, откад дојде, отогаш социјалното му го исклучи на мојот сопруг и више отогаш ни прашале, ни више, никако, ни што е, никако. А ви вети ли нешто? Вети дека ќе вработит неколку деца, ни вработи и рече ќе ви даеме постојана парична помош, ќе видиме што можеме за куќева некој дел ќе поправиме, и од озгора да поправиме, и од оздола да поправиме, и внатрешно, врата влезна немавме, еве и овдека немаме, никако цела зима сме без огреб, само 10 метри дрва што ми ги дадени, тоа, друго ништо, еден стар кревет го прли, позади куќа тоа е. Со грудка во грлото го оставивме ова многучлено семејство и со мислата дека животот кај нив заглавил не во 21 век, туку во некој од предходните. Без телевизор, машина за перење, без храна и облека, дури без кревет и доволно за сите. А по дефиниција за среќа не подразбираат многу, туку основни услови за живот и екзистенција. Ни солзите на Васка и насмевките на децата блика очај и недоверба, но и надеж. Апел до хуманите граѓани, ве молиме помогнете.